Добро утро уште еднаш. И не можевме јас и мојот колега позади камерата, Вулнет Цури, да одбереме поубаво место да ви претставиме како се буди Скопје. Ви го претставуваме пулсот на Бит пазар, како се буди најголемиот пазар во главниот град. Да, овде е раздвижено од раните утрински часови. Пазарџиите веќе ги поставија своите тезги богати со најразлични производи, овошје и зеленчук, и ги очекуваат и првите муштерии кои што веќе доаѓаат да си ги набават своите намирници за текот на денешниот ден. Го испивме веќе и нашето прво утринско кафе, си имаме и наши пријатели. Добро утро за Валентина, како сте утрово? Добро утро, убаво, фала му на Бога. Од колку часот е раздвижено на Бит пазар? Вие доаѓате рано наутро, поставувате тезги, кога доаѓаат првите муштерии? Ние доаѓаме во 5 часот наутро, да ја припремиме робата за муштериите, а бидејќи се температурите малку повисоки, доаѓаат муштериите порано. Богата тезга, една од најубавите тезги овде на Бит пазар. Имаме се и сешто. Ајде, прво го гледам јабучарот домашен, прекрасен. Кои се цените? Јабучарот е 50 денари, домашно производство со природно овчо-арско ѓубриво. Значи нема никаква хемија, интегрално производство на отворено поле. Потоа имаме и розеви. Имаме розеви, да, исто 50 денари е цената. Цената е пристапачна за сите. Имаме и Најчесто велат дека Бит пазар како најголем пазар во главниот град можеби е најевтин од другите пазари во Скопје. Точно, точно. Најевтин пазар е и поевтини, но и подобри производи да одберете од сето тоа што се нуди. Имаме и пиперки најразлични видови, ајде да ги кажеме цените. Пиперките лутите се, ова е убав старо семе каварџик, 80 денари, каварџик од блага е 90 денари. Тоа е првата класа. Имаме и втора класа, 50 денари се движи цената. Ние ги класираме производите прва и втора класа. Да има и за поевтино, за сите луѓе да има да си купат. Имаме и краставички, имаме марула. Марулата е 40 денари, краставичките се, моментално цената варира на краставичките, 80, стотка, 60, зависи, имаме скопска краставичка, домашно производство, а имаме и оранжериска струмичка краставица. Сега на соседната тезга гледам и модри патлиџани и тиквички, би сакала и тие производи да ги представиме. Тиквичките се 40 денари, модрите патлиџани 30 денари. Убави се, наши се скопски, свежи, секој ден се бере свежа роба. Да. Имаме и зелка. И зелка имаме. И таа е убава скопска зелката. Е, сега одиме, би сакала малку да го представиме и овошјето, покрај другите работи. Ајде да видиме што имаме овде, прекрасни праски. Цената е од 60 до 80 денари на праските. Грозјето е 50, втора класа, прва класа 80. Круши имаме, еве, 120 денари убави круши. Праски имаме неколку видови, сливи, се имаме на овој пазар. Навистина има од се по нешто, дури не можеме да ги представиме сите производи, но сите оние кои што сакаат, нека повелат, нека дојдат на Бит пазар, нека прошетаат низ тезгите, имаат можност да си направат и убав муабет, да стекнат нови пријателства, можеби да се напијат кафе и да си одберат од прекрасните производи. Ајде уште еднаш да ги поканиме гледачите, зошто да дојдат на Бит пазар? Затоа што имаме свежа роба, убава и цените се добри. Евтини се цените, пристапачни за сите. Секој може да си приушти да си купи, а робата е свежа. Секој ден имаме свежа убава роба. И квалитетна. Ви благодарам многу, колеги. Не само зеленчук, овошје и други прехрамбени производи, можете погоре да отидете и до женскиот пазар. Има навистина многу интересни работи во кои што можете да се пронајдете и да одберете нешто за вас. Било на која тезга да отидете, ќе ве пречекаат насмеани лица, пријателски лица кои што се подготвени да ви понудат квалитетна и роба по пристапна цена.